Добро утро, луѓе. Добро утро. Но јас ама се, само што станав. Вчера касно станав. Гледав серија и сега станав. И да го почнеме денот. А сега да се пресоблечам и денеска имаме план да направиме фотошут за мене, зашто одамна се нема сликано за на Инстаграм. И таман нешто за хасл да направиме некоја слика, чекај, вака ќе направиме. Така да, сега се пресоблечам, а прво да ги префрла снимките од влогот од вчера и после тоа ќе одиме по другите активности што ги имаме денеска. Така да, сега се пресоблеча и ќе... Луѓе, значи, сега се спремив, наместив камерата во ранецот, го спремив и ранецот и сега ќе ги префрлив и снимките и сега ќе одиме да направиме фотошут, исто така треба да ја очистиме колата, колку јако е вака. Треба да очистиме и колата, така да ќе очистиме и колата и да, друго што имаме за работа не знам. Значи да сликаме, да очистиме колата, да пиеме едно кафе и после тоа ќе оставам сестра ми, пред тоа ќе оставам сестра ми в црква за поворката, ќе се спрема, така да ќе оставам таму и после тоа ќе земеме и сестра ми и кога ќе се вратиме ќе го измонтираме влогот и ќе се фрлиме на работа, на некои други работи што треба да ги снимиме. Треба да снимиме за Фразли, веќе недела дена пробува да снима за Фразли, ама денеска мора стварно да го снима тоа за Фразли. Така да, тоа ќе биде тоа сега за... Луѓе, ја оставив сестра ми кај што требаше. И сега одиме да го земеме менаџерот и да одиме на фотошут. И после тоа, после кафето ќе го миеме и југото, зашто е многу, многу валкано. И внатре и надвор, така да не било во вакво стање, многу врнеше и многу кал имаше. И цело е ломо, ко санки на рели да сум бил. Така да и него ќе го испериме после кога ќе завршиме со се. Луѓе, јас сега дојдов овде вака. Ќе паркира, ќе речев, ќе се слика на пруга, одамна се нема сликано. На пруга. Е, ѓубре. Ова не е ни за покажување на камера. Колку ѓубре имат. Е, овие одозгоре фрлат. Опа. Сега ќе направиме некоја слика и после ќе одиме да го периме југото. Боби. Јако. Бар нема да се познава ѓубре, а? Човек. Не, ич нема да се познава. Кај кој сад, бе? Кај сата. Аха. Тамо да се сликаш? Пак ја уште се пулив, да не дојде случајно. Ја не знам зашто не ги сечат пругите, бар нити продат за железо. А, не, ќе ја пуштат. А? Ќе ја пуштат. А, тај се. Види. Ако ќе се возат и да ја пуштат. Ја во воз, брат, никој пат нема да се кача, не знам зашто. Не знам, ја не би се качил во воз. Ама ако донесат од оние кинески од брзине, ма да на овие шини не знам дали ќе одат од брзине. Чекај, патов нека го направат тие, па после ќе видиме. Оставите вие subscribe и лајк. Знаете како викаат, кога ќе немаш во главата, ќе имаш во нозете. Се враќав кола, заборавив картица, клав камера. Зашо вчера ја извоив, шо откако снимавме, ја извоив картицата и сега. Луѓе, завршивме, брат, ви колку убаво е она. На светлинава и лицево убаво ти го истакнет и све, брат. Прејако. А не ја во 20 FPS снима дома. Без светло, кој ќе се. Ојме да ја земиме сестра ми. И чуеме со сестра ми на кафе да е часта. Ти веќе идеш? Не. Не? Ево дома. Чуеш да работиш. И да пиеме на кафе со сестра ми, после се враќаме дома да го измонтираме влогот. Ама пред да се вратиме дома, цело време заборавам, треба да го измија југонот. Зашо е лом. Така да, не зема сестра ми, ќе го измиеме, па ќе ојме ваму на кафе. Да се одмориме од тоа што ќе сработиме. Ао, батица, глеј, глеј, ова, стабилизатор. Прејако. Луѓе, ние си бегаме дома, него измив на југово сите можни, значи, автоперални, она, самопослужни перални, беа полни, бе, и немојв да измија. Така да, попосле ќе слеза попладнево. Сега ојме дома да го измонтира влогот, па ќе се вратиме назад, таман ќе имат повеќе контент за во влогов. Така да, се ојме дома и се гледаме за брзо. Значи, вака сега, луѓе, ја дојдов дома, сега треба да го запалиме ова, да се, чекај, вака. Вака. Опа. Е, сега е супер. Значи, ја дојдов дома, сега треба да го запала ова, треба да го средиме овој мес тука, и треба да наместиме за снимање за фразли, но ама прво треба да го измонтира влогот. Но пред се тоа да направам, да го запала ова за да ми биде топло и после ќе се тапниме, ќе направиме, ќе ви пушта еден таймлепс кај што ќе средиме цело студио и после тоа ќе работиме и ќе правиме да бидиме во онака во коузи некоја си уба атмосфера и нешто плюс ќе видиме, најверојатно ќе купа една елка. Сега не е ова недела, туку кога ќе се врата четврток, зашо понеделник не се работи, те Свети Климент, така да ќе видиме што ќе правиме, како ќе правиме. Ја овде вака си пуштив вака, да си свирит овде вака песни, Christmas vibes малце, и ќе го направиме и студио Christmas vibes, ама неделава ќе треба да појме до Хоби Охрид, Хоби центар, за да купиме од оние спреови ко снег што се правит, што се црта за на пенџере. Значи, ова е зедов, мајка ми ми е купи ова, преубав мирисот. Така да, после ќе ја запалиме и неа кога ќе работиме и треба да направиме некој работи на Инстаграмот, да го оптимизираме и да смениме слики, исто така да ги изедитираме сликите што ги сликавме, па можда и ќе испечате некоја слика, ќе видиме што како. Треба нешто да испечата за мајка ми и да. By the way, кога ќе правам нарачка од Тему, ќе треба да порача уште вакви soundproof панели за ова вака цело да го излепа, зашо овде вака имаше штекер и му кладов гипс, ама кога го фарбав ова, требаше и тоа да го фарбам, ама не го фарбав, така да сега е така. Грдо малце, ама ќе се излепат тие таквите панели. Исто така, Пишете ми во коментари долу, сака да кла некои си оние, дали ко дрво оние вака што се soundproof панели или имате ни бели вака. Ќе ви кла тука слики од Тему, све нарачува од Тему, значи сета опрема, оние некои така ситници, светла, и што е најако квалитетни се, значи не дека Тему ме плаќат за ова да го кажа, ама види го ова. Мој зелено, мој повеќе бои, RGB, башка имат музика. Значи, кога ќе најдеш некоја онакво песни, имат вака, вака warm, имат cold, имат неутрално и пак тие. И можеш ко key light да го користиш, можеш ко све буквално да го користиш. И планира да принарача вакви работи, светла и такви работи. Купив и еден софтбокс пред некое време. Тој вчера што го видовте софтбоксот, го купив од Аде. Така да ќе треба уште еден софтбокс да нарачаме, некои други работи што ќе ни треба за проектот со сестра ми. Така да, опа. Така да ќе треба да се среди овој сиот овде вака неред и прво ојме на овој таск да запалиме ова. Овде вака го средивме, ги наместивме лиштата, сега треба друго да го средиме, еве ви тајмер. И ги средивме, очистивме. Еве вака. Да видите. Она треба да го фата од таблетот, друг ми е. Така да, сега ојме да го измонтира влогот. И еве ви еден, не B-roll, еден B-roll од студио. Една. Луѓе, одам јас по сестра ми. Беше в град да ја земам. Го почнав со едитирање влогот. Допола негде со стигнат. Кога ќе се вратиме, ќе го доедитираме. И ќе се префрлиме на другите работи за едитирање. Веселот, весел видеата треба да се направат, да се пуштат. Треба да се, опа, да се сетапнит Инстаграмот. Мојов персоналниот што ми е Сокол ТГ. И да се почне на проектот да се работи со сестра ми. Зашто веќе скоро цела недела пробува да работа на тоа и никако да работа, искрено. Ради тоа што други обврски ми се меша со сето тоа и никако да почна, ама вечерва мора да почна. И мисла дека вечерва ќе стигнеме до одреден степен со тоа што треба да го направиме, можда и ќе го завршиме. Така да, одам по сестра ми и се гледаме кога ќе се вратам дома. И се вратив дома, ја не ви се јавив кога се вратив дома. Ама го доизмонтирав Vlogmas 7. Го доизмонтирав, сега го реда на експорт Vlogmasов и тоа е тоа за Vlogmasот. Ќе треба уште да направиме еден тамнел, ама тоа од кога ќе се експортнит Vlogmasов, така да сега малце ќе одмора од ова и следно нешто што ќе праве да го среда Инстаграм профилот, да го оптимизира, Трманово дур заврши, може да го оптимизира тоа. А после ова ќе едитнеме некоја слика за да ја смена профилната слика исто така. Така да, да. Вечерва можда ќе касни влогот, не знам искрено, зашто сат и 46 минути, сега сатот е 7:40, така да не знам дали ќе заврши ова, ама би требало да заврши. Негде 20 минути е ова, така да 20,3. Така да, нека заврши тоа, па ќе правиме што ќе правиме. Луѓе, ја објавив сега видео, го објавив на влогот, направив на тамнејл, ги изедитирав сликите, сега само уште една слика треба да ја чепна и ќе се префрла на ова со сестра ми проектот, ама треба да ја чепна, многу ѓубре имат. Многу ѓубре имат на сликава, мора да го чиста ова, така да морат некако да го зачистат, да не изгледат вака. Што да пра, така да, да е среда сликава, да немат ѓубре и ќе аплоуднеме и слики на Инстаграм и ќе почнеме со тоа што го работевме. Што треба да го работиме поточно. Имате еден куп ѓубре, ама бар од големото да го зачистам малце, оти стварно ништо не личи. Така да, да среда сликава и толку ќе биде за денешниот влог, да ви кажа право, зашо нема што да пра друго. Сега ќе работам на проектот со сестра ми, а тоа не може да ви го кажа, сѐ уште да ви покажа ништо од тоа. Така да, ќе го завршиме тука влогот. Се надевам дека уживавте во денешниот влог, дека сте добри и среќни, дека идат овие новогодишни празници. И тоа е тоа. Се гледаме во следниот влог утре. Peace.